Чија креација е некогаш моќниот, денес осомничен свиреп убиец Љупчо Палевски? Според премиерот Димитар Ковачевски, тој можел да биде поврзуван со секого, само не со него и неговата партија. Сепак, доколку ја видиме политичката кариера и растот на Палевски, се започнува токму од СДСМ, каде во времето на Бранко Црвенковски пред 20 години беше шеф на Скопскиот огранок. Во времето кога беше меѓу главните кај социјалдемократите, Палчо го натрупува и својот капитал и влегува во градежниот бизнис, и тоа на и повеќе од атрактивни локации во центарот на Скопје. Дел од зградите кои ги гради се дивоградби, меѓу кои познатата Тифани. Видите, јас не знам чија креација е Палевски, меѓутоа едно ќе ви кажам. Кој на мене ми правеше гилјотина минатата година во јули пред собрание? Кој на мене ми правеше јавно судење минатата година тука пред влада? Кој организираше фрлање на молотови коктели врз Министерството за надворешни работи? Ако е нечи, тој Палевски, тогаш е на тие кои што цела година тоа го организира. Палевски по излегувањето од СДСМ останува и повеќе од контроверзен. Пред повеќе од половина година во близина на Демир Капија беше фатен со пиштол за кој немал дозвола. Како што објавија дел од медиумите, Палчо пред 4 години со тупаници ја претепал својата ќерка. Од опозицијската ВМРО ДПМН велат дека ова двојно убиство е плод на неказнивоста кон Палевски, поддржана од власта. МВР, Спасовски, Ковачевски и СДС молчат за скандалот пред 7 месеци која потврдува неказнивоста на Палевски. Имено Палевски и неговата група во месец мај 2023 била фатена со нелегално оружје додека копале злато. За сега Палевски и истите негови соработници да бидат поврзани со едно од најгрозоморните убиства во Македонија. Ете, тоа е резултатот на неказнивоста и нефункционалноста на институциите, раководени од Ковачевски, Спасовски и СДС. Името на Палевски се поврзува и со така наречените бомби на Зоран Заев, како што кажа поранешниот министер за внатрешни работи и доскорашен коалиционен партнер во власта Павле Тројанов. Прислушуваните разговори ги имале Палчо, синот на Верушевски, група околу Артан Груби, а ги користеле за уцени меѓу себе, но и на директори и новинари.